Последни вести денеска, добро вечер. Дел од обвинетите во случајот Титаник, кој се однесува на изборни нерегуларности и злоупотреби, признаа вина. Меѓу нив поранешните министри Гордана Јанкуловска, Милена Киевски, како и Мартин Протугер, поранешниот шеф на кабинетот на екс-премиерот Никола Груевски. За нив обвинителката Стефанова побара и поблаги казни. Рочиштето го следеше Дејан Трајковски. Гордана Јанкуловска и Мартин Протугер веројатно ќе поминат со условни казни за случајот Титаник во кои се обвинети за изборни нерегуларности. Ово од судот го побара обвинителката Лиле Стефанова, откако двајцата предходно признаа делумна вина. Во своите завршни зборови и Протугер и Јанкуловска побараа од судот да ги има предвид сите олеснителни околности, особено доблеста да ја признаат вината за сторените дејствија. Би сакал да изјавам дека по однос на делот обвинението преземам одговорност од морален аспект. Како морален чин и доблести од тој аспект ја прифаќам вината. По однос на другото, не се чувствувам виновен. Со признавањето на вина по однос на ова обвинение, сакам да испратам порака дека секој што се нафатил да извршува јавна функција, државна или политичка, мора да биде подготвен да се соочи со последиците од одлуките во кои учествувал. И за време на извршувањето на мојата функција и сега, како поранешен функционер, ниту бегав, ниту ке бегам од одговорност. Пресудите ќе се објават на следното рочиште на 28 февруари, а освен Јанкуловска и Протугер, вина призна и екс-министерот за транспорт и врски Милејана Киевски, но за него Стефанова побара само ублажување на казната. Ова го направив бидејќи чувствував пред се морална одговорност и затоа се извиним на сите оние непријатни моменти во бомбите и покрај тоа што и таму сум бил жртва, бидејќи заедно со мојата сопруга сум прислушкуван, но сметам дека треба да го направам овој чекор за да на некој начин придонесам за подобрување на состојбата во општеството. Вина признаа и поранешната заменичка министерка за правда Билјана Бришковска-Бошковски, Мунир Пепиќ, Киро Тодоровски и уште двајца обвинети. Како јавен обвинител, исклучително го ценам чинот кој овие лица го преземаа и дадоа признание за кривичните дела кои им се ставаат на товар. Признанието само по себе е една голема олеснителна околност и сметам дека судот, кога ќе утврдува казната, да го цени признанието како олеснителна околност. Секој од присутните обвинети имаат и свои и олеснителни и отежнителни околности, кои судот треба да ги цени, кога ќе носи пресудата. За останатите обвинети во Титаник кои не признаа вина, судењето ќе започне по трет пат од почеток поради измени во судечкиот совет. Меѓу нив и експратеникот Илија Димовски и поранешниот секретар на ВМРО ДПМН и владата Кирил Божиновски, а прво обвинет е експремиерот Никола Груевски, кој е во бегство во Будимпешта. Тие се осомничени за злосторничко здружување, повреда на избирачкото право, повреда на слободата на определување на избирачите, подкуп при избори и гласање, уништување изборен материјал и злоупотреба на средства за финансирање изборна кампања. Конфедерацијата на слободни синдикати и СОНК бара до средината на март усогласување на останатите плати со минималната плата. Во спротивно, не ја исклучуваат можноста и за генерален штрајк на јавниот сектор. Навистина, зовриено е во училиштата и се чека на нас раководството да донесеме одлука. Тоа што може би председателот страмежливо го кажа, еве јас ќе го потврдам дека веројатно ќе дојде до генерален штрајк во целиот јавен сектор, каде што целата јавна администрација буквално ќе го парализира функционирањето на државата. Тоа не би сакале да се случи. На меѓународниот аеродром Скопје утринава слета авионот од Софија, со што се реализира првиот лет на релација Софија-Скопје. Редовната авионска линија пак почнува од 27 март. Деталите од Катерина Капковска. Поречи си една деценија, од 27 март се враќа редовната линија Софија-Скопје. Ова го најавија министрите за транспорт на двете држави Бочварски и Сабев, откако утринава 1 март често Софија да слетат на меѓународниот аеродром Скопје. Колку би ги чинал граѓаните летот, информации нема, но и двајцата очекуваат да има огромен интерес со оглед на високите бројки во размената на туристи минатата година. Ке започне да се обраќа од Софија кон Скопје на 27 март. Со што на денешната средба заедно со туроператорите од двете земји и воздухопловните власти од двете земји, донесовме навистина значајни заклучоци со кои што покажавме дека со градење на мостови отвараме можности за иднината на граѓаните на двете земји. Туроператорите во наредниот период ќе имаат задача да изготват понуди за еднички аранжмани, но и да воведат други летови кои ќе ги нудат на туристите.
Фокус на разговорите меѓу работната економска група не беше само воздушниот сообраќај, туку и инфраструктурните проекти. Бугарскиот министр за транспорт, меѓу другото, вети дека ќе направат напори годинава да го завршат патот од нивна страна за конечно да се стави во функција и граничниот премин Клепало. Ако говорим за Клепало, ќе положим всички усилија. Ако зборуваме за преминот Клепало, ќе ги направиме сите напори тоа да биде готово до крај на година. Отсечката е само 13 километри, но ние треба да добиеме дозвола од Министерство за екологија, од Министерството за регионален развој на Бугарија, се спремни веднаш да почнат со работа. Инаку настанот привлече големо медиумско внимание и од двете држави, па така во клубот на пратениците каде се одржа пресконференцијата, беше речиси невозможно да се почитуваат ковид протоколите, а неколку македонски телевизиски куќи пак во знак на револт што утринава на скопскиот аеродром, не им било возможно доследно да го проследат слетувањето на авионот за разлика од бугарските медиуми и владините видео и фоторепортери, ги спуштија камерите и го напуштија настанот. Четвртата рунда експертски разговори меѓу тимовите на Министерствата за надворешни работи на Македонија и Бугарија, ангажирани во диалогот по така наречениот пакет политички прашања, денеска во Софија поминала во конструктивна и отворена атмосфера. Како што соопшти Министерството за надворешни работи, разгледани биле последните предлози испратени минатата година од страна на Македонија во одговор на предлозите на бугарската страна, представени на третиот круг експертски консултации кој се одржа во септември лани во Скопје. Тимовите на Министерството за надворешни работи го потврди ангажманот за поддршка на активен диалог насочен кон изнаоѓање заемно прифатливи решенија за клучните теми од билатералната политичка агенда, наведуваат од МНР. Следниот круг експертски разговори, како што најавуваат од МНР, ќе се одржи во најскоро време во Скопје. Канал5.com.мк. Веќе знаеш зошто. Од денеска пуштен е во употреба бројот за итни случаи 112. Македонските граѓани со вртење на бројот во најкраток можен рок ќе можат да ги добијат услугите на полицијата, итната медицинска помош или противпожарната бригада. Од каде било во државата? Првиот човек на ЦУК, Стојан Чангелов, објасни дека засега бројот ќе функционира само на територијата на градот Скопје, а по 10 дена и во целата држава. Тешка сообраќајна несреќа во која што имаме тешко повредени патници, заглавени во возилото, со вртење на 112, нашиот оператор веднаш ја гледа локацијата од каде што доаѓа повикот, дури и доколку повреденото лице зборува неразбирливо, нашиот оператор врши проценка и веднаш испраќа, односно јавува во МВР, а МВР си имат командат и веднаш МВР испраќа полициска патрола, здравство испраќа екипа на итната медицинска помош. Министерството за здравство соопшти дека изминатото денонокие направени биле 3996 тестови, а регистрирани се 1348 нови случаи на ковид, 196 се реинфекции. Пријавени се 1247 оздравени пациенти, а во текот на изминатите 24 часа има 11 починати лица на возраст од 70 до 97 години. Од нив 10 се починати во болнички услови, а едно лице во домашни. Согласно регистарот на умрени со дијагноза COVID од мој термин, пријавени се дополнително 8 починати лица на возраст од 55 до 91 година. Од пријавените, 2 лица се починати во болнички услови и 6 лица се починати во домашни услови. Пријавените лица се починати во период од 1 до 9 февруари. Од Министерството за здравство велат дека од вкупниот број починати, 2 лица се целосно вакцинирани, а кај 17 лица се регистрирани коморбидитети. Толку во вестите, пријатна вечер.